Нова сайбер команда, нова сабота на вечер 21:30, знаете, редовно на Infomax YouTube каналот. Ви се заблагодарувам за огромната гледаност, огромната поддршка што ја давате и секако сакам да се заблагодарам на овие што ни ја поткрена гледаноста со негативната кампања, со нарачаните статуси, со повиците за линч, со црните листи и така натаму. Оваа емисија ќе ја посветам делумно на таа, кој што ви рекол Мицко, болумента, а во македонскиот речник булумента, што значи во превод синоним стадо, веројатно говорејќи и обраќајќи се кон неговото стадо, издавајќи се психолошки дека
тие што го следат, односно делот од членството кое што е изложено целосно на манипулации, на лажни наративи, си го сметаат за стадо. Океј, сметете го за стадо. А и стадото, ако сака да биде стадо, нека биде ваше стадо. Не е спорно. Меѓутоа, ја имам друг пристап. Јас сум тука да ги расчистиме работите, повиците, да одговорам на повиците за линч, се разбира, но и на оној наратив каде што одредени работи се сакаат да им се даде нова димензија или нов агол, да ги вратиме, да им направиме ресет, да ги вратиме на почеток. Она што мене ме интересира, како ја или Мичо или Мечка и не знам уште кој друг беше нареден на листата за одстрел, како сум ја умешан во убиството? Со што сум умешан во убиството? Како е таа неподнослива леснотија на креирање на наративи во кои што некого правиш мета дозволена? Или другите, има таму еден циркузант кај Мицко, што се облекува карневалски облеки постојано, кои што треба да го формираат тој наратив за патриотизм, што е изразито смешно. Прво, затоа што не му личи, а второ, затоа што знам дека не е автентично. И сега тие такви луѓе на кои што цел народ им се смее, они цртаат листи за одстрел. Они повикуваат на линч, па да дошла полиција, па да дошла ДБК, па што не дојдат? Кој им брани? Еве сум. Еве, па ние сме цела недела тука, треба да дојдат. Абе, како што треба да дојдат тука, треба да дојдат и кај вас. Ама јас сум тука за нешто друго денеска. Јас сум тука за да покажам колку ви се кварни намерите, да ви одговорам на повиците за линч и да ви покажам дека Палчо е пред се ваш човек. И тоа не е површно ваш, као познаници, него дека е дел од целата игранка за креирање на лажен наратив и разбивање на протестот, односно движењето против промената на името во 2018, дека цело време беше во контакт со вас и дека сите вие, и викам вие, при тоа мислам на луѓе контролирани од еден центар, без разлика што некои од вас сте у фолклорни институти и се облекувате како палјачовци, другите сте у божем медиуми, третите сте у божем телевизија, четвртите сте божем политичари. Не. Вие сте, како што рече Мицко, болумента, ама се извинувам, зборот е болумента, ама нема везе. А, Мицко, нема везе. Погледај, отвори на YouTube, куцај на Google, на кирилична подршка. Знаеш што е тоа, нели? Кога ќе смениш со Ctrl и Shift и Alt или како и да е, па ќе добиеш одеднаш од буквите на латиница, на македонски, односно на кирилица, и ќе си куцнеш болумента и ќе видиш што тоа значи. Не ти е прв пат да ги грешиш термините, но тоа не е моја работа сега. Ја не можам да те едуцирам. Ти си даскал, ти си професор. Ти си све. Ти си свемоќен. И тебе те следи тоа стадо. Си го распоредил на едно, на друго, на трето, на четврто, на пето место. И тоа стадо е тука за она поголемото стадо на кое што сметаш дека ќе ти ги даде безпоговорно гласовите. Ќе можеш да го манипулираш. При тоа манипулацијата да биде не поради патриотизм, бидејќи не сте патриоти, туку само поради лични материјални интереси. И тоа го докажувам до сега и ќе го докажуваме во иднина. Имате еден куп текстови, немојте да ме терате да правам посебни емисии да ви ги читам сите тендери што правите. Соје, овој, како се викаше? Овој од Велес, Кочо? Овој е менторот на докторатот. Анджушев. Па овој на црна листа што го ставија, да. Тој. Каде што парите идат, така? Идат парите, па после се финансираат медиуми. Имаме листа и на медиумите кои што објавуваат овој реклами од тие такви многу добри ликови, чисти ликови, ментори, вице-премиери на црната листа. Така што мораме да направиме демистификација, деконструкција, некои работи. И вие самите знаете дека не ви проаѓаат, меѓутоа болументата,
тоа е булументата или стадото, сакате да го манипулирате. Покрај мене нема да пројде тоа. Нема да пројде затоа што ја ве гледам и ми е јасно дека сте за сожалување, за подсмев и за едно такво отфрлање кое што баш таа болумента ваша треба да ви го направи. И сум секој ден се поубеден дека болументата, односно булументата, ќе го согледа тоа. Оти јас никого не доживувам како овца. Никого не доживувам како стадо. Јас мислам дека членовите, граѓаните, заинтересираната јавност имаат вредност и не смеат да бидат манипулирани. Е затоа што не смеат да бидат манипулирани, ја ви направив еден сет на документи. Имаат, тие не се документи со печат и подпис, да не биде где е подпис. Тоа се изјави на дел од раководителите на болументата, распоредени на социјални медиуми, во медиуми, платени за тоа се разбира, сите они се на плата, дали во Белата палата, дали во медиумите. Значи, платени да ви формираат и форсираат лажни наративи. Епа сега да видиме. Да видиме кој го бранеше Палчо или кого Палчо го бранеше од нас во времето на промената на името и после промената на името до денешен ден. Документ, односно скриншот број 1. Дали се гледа? Еве вака. Значи, Лјупчо Палевски, друже, ја не сум ДПМН, ама Кристијан е топ дечко. Гледам да бидам објективен и реален. Аха, значи Кристијан е топ дечко. Океј, Лјупчо Палевски, скрин број 2, 29. јули 2017. ДПМН и СДС се две банди, бла, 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 бла. Но Грујо, единствената паметна работа што ја направил во последниве 3 години е што го поставил Христијан Мицковски за генсек во Демохристијанската партија. Компарацијата со Кирацовски, млад политичар од Битола, е едноставна. Христијан е Ферари. Не знам дали намерно му го греши името, пошто Христијан, кога го викаат Мицко у една емисија, вели, многу ми е убаво името, не ме викајте Мицко, јас сум Христијан. Океј. Веројатно мисли на Христијан, а пишал Христијан. Како и да е, тоа е мала грешка. Сликата која што е дадена во скриншотот да објаснува. Исто така, човекот што овај они сега го прогласија за Шарлс Менсон, бил пак во некои релации таму да коментира во времето на фалц конгресот во Валандово. 20. декември 2017. Никола Поповски у депресија, Антонио уцвика, Илче е шпионче, ништо повеќе, Филип е многу надвор, многу бочно. Верувам за мене дека или не, тоа не е битно во моментов. Нема моја слика, има слика на други луѓе. Во моментов сигурни двајца кандидати се собрани преку 30 подписи, Страшевски и Кристијан. Па го греши името, ама добро, не е битно. И двајцата ми се добри пријатели, Јовица од подамна, ај со среќа. Добро, окей, пријателски е. Значи, не е политички, ама пријателски вели дека имаат врска. Нешто потем, на топ тема, два професори и еден трофазен ректор. Браво за Кристијан Мицковски и во хаштаг Прц. За кого е Прцов, не знам. Меѓутоа, нека булументата, стадото на овој професоров, од менторов Анджушев, таа булумента, сама нека заклучи за што се работи, а ја ќе апелирам на неовисната јавност, на тие што не се булумента, туку се луѓе кои што го уклучуваат својот мозок и размислуваат. Само за работите да станат појасни. Идеме, овај, нов скриншот, Спирко Блажевски вели из прдокот од калето, Троцки, он ти е пријател. Тоа го прашува за Мицковски. Тука сега ја не знам зашто го вика Троцки и не знам овај дали е испрдок од кале.
бидејќи Обрајан нешто друго кажа дека не би купил Никола од него, ама сега добро, ке, може да тогаш било, па меѓу време се сменило. На што е интересно, овој како Љупчо Палевски, овој нашиот Чарлс Менсон, кој што они би да ни го закачат на нас, као, божем, као мене ми е другар, пијам кафе секој ден со него, да видиме што пишал тој истиот човек за Мицко. Да, за енергетика цар, разбира тие работи. Инаку дека е кандидат на Калето, до сега се шпекулации, а ми смета мекиот став за името, Ала Груја. Значи, тука и го брани, значи, не е он кандидат на Калето, он ќе го одбрани името. Мислам, знаете што се случи со името. Да не ви ги враќам и тие видеа ги имате во предходните сајбер команди, каде што овој професоров Даскало вели, слушайте, додека јас сум ВМРО, и тука е за секоја подлабока психолошка анализа по естуветувањето негово со ВМРО, и тоа не е предмет на оваа епизода, ќе биде во некои други епизоди наредни, па може и за тоа ќе ме влечкаат порочишта, не се знае. Предмет нема да биде тоа на анализа, туку ќе биде како тоа изјавата дадена јавно во негова телевизија со негови новинари, дека додека е тој ВМРО, како се вика тој, преспанскиот, нивице, рамковен или договор за промена на името, немало да биде нели признаен, он ќе се борел до крај. Е, сега неговите првенција и он некако полека го заборавија. Македонија си стана северна, си стана двојазична, си стана рамковна Охридска Македонија, каде што дивеат орди, каде што криминалот е составен дел од нашите животи, каде што ни киднапираат деца, убиваат луѓе и така натаму. Е, па, нели, немаше да го признае тоа, ќе се бореше до крај. Или тоа беше за булументата за тогаш. Па као, ај сега нешто ново, ќе им кажеме, ќе заборават. Добра е, за тоа сум тука. Ќе ве подсетувам. Може дури да оставам во шпица на емисијата. А, што мислите? Едно 30 секунди би го нарекол постојана рубрика лидерот секогаш мисли она што го говори. И да го лидерот се разбира во наводници, мислам, ве молам. Кога и да кажам лидер, ќе знаете дека е во наводници, зашто во оваа држава нема лидери. Не постои таков човек. Може би надвор од границите. Меѓутоа, во овие граници нема лидер. Имате луѓе кои што сакаат и се умислени дека се лидери на булументата. Но тие лидери се манипулатори на булументата. И тоа секојаш да го знаете. Јас обично ги завршувам емисиите со една реченица. Се што ни се случува, за се што ни се случува, виновни сме самите. Сега ќе употребам пред да ја завршам емисијата, а уште еднаш кога ќе дојам до крај. Не сум завршил, имам за вас уште материјалчиња за тоа како се манипулира стадото. Прашање од Лажицата, 23 август 2018, се најдам го гледате. Мицко, кој не запознал нас двајцата? Аха, значи се знаат. Аха, значи има тука некоја релација. Па, еве, зли јазици говорат и по дома дека си оделе. Во штабот дека се гледале. Ама, Филип е за црна листа. Чиз е за црна листа. Мичо е за црна листа. Али не си циркузантите од Белата палата. Ајде да видиме понатак. 22 мај 2018. И тука ќе направам пауза после овој скриншот да ви објаснам нешто за 2018. Друже, Мицко, спаси го имево и после бори се едно 4 мандата за економија и имаш поддршка. А, добро, сега едно Д е, нема да навлегуваме во грешките во пишување. Еве, Мицко е професор, нека ќе му помогне, нека да ги исправи статусите. Суштината е дека има поддршка. Давате ли вие, почитувани гледачи, поддршка вака бланко, јавно, на статуси, на социјални мрежи, ако не сте сигурни дека давате поддршка? Па ја знам мои другари кои ще се плашат кај мене лайк да стават. Оти се подложени на неверојатен прогон на сајбер полицијата од Белата палата. Луѓе на кои што им се јавуваат, а ти коментираш кај Фили.
ti like si stavio, o, si go spodelil, to je jedno od pogolemite cyber dela. Te ima me na lista, te ima me na spisok. Pa cela ta 2018 godina, cela ta baza na VMRO raboteše da im se zakanuva na luѓето што идеја кај мене, да не ни идат кај мене. И сега, земајќи го во обзир нашиот интернет простор, просторот на социјалните медиуми, како поле, што би рекол Гоце со своји зборови, за културен надпревар помеѓу народите, а ова би било за некултурен надпревар помеѓу нашите граѓани и ботовите од штабовите. Значи, секој е свесен дека некој го гледа. Дел од нив се подложени на харасмент, булинг или малтретирање, а тие по вака истакнатите и на телефонски јавувања, и на СМС-и, и така натаму. Значи, во една таква констелација, која секој знае дека секој гледа, и пази, нашиве луѓе ја доведува до перфекција, оние делот од стадото, својата контролирана изјава за подршка. Значи, нашите луѓе знаат дека лайк е подршка, а коментар и споделување веќе спаѓаат во ниво на сериозен активизам. Значи, ако коментирате, или па не дај Боже споделите, вие сте активистот прв ранг, на вас ви следи значка, некои добиваат и дневници, но за тоа исто во друга емисија. Значи, во една таква констелација, која секој секого го нишани на социјалните мрежи, оти ние сме многу храбри на социјалните мрежи. Мислам, најголем дел од тие што се храбри, се мотивирани, знаете, финансиски и така натаму, но и за добар дел од палатата, да. Да, на тоа мислевте, за тоа се прашувате, кој ги плаќа? Да, да, од палатата. Ботовите и тие, лажните профили, така, тие се похрабри. Значи, ако видите, да речеме, сега карикирам, Елена, Елена, или Милан, Милан, или Дејан, Дејан профил, ќе знаете дека тоа е бот. Или юзер 23574 и така натаму, и тоа е бот. Тие се храбри. Но јас тука не зборувам за храбрите лажни профили. Јас зборувам за тивките и уплашените реални профили, кои што знаат дека сајбер полицијата демне е тука, во телефонот, во компјутерот, и ќе види се. И во таква ситуација, затоа овие документи што ги гледате, добиваат на една изворедна тежина, бидејќи прво, овозможува да се направи реконструкција на дејствата. Оти ние немаме друг тип на историја, ги укинаа вестниците, телевизиите пуштаат турски серии, глупости, овај турбофолкови и такви, така натаму. Една можност за реконструкција на историјата, таймлайн на работите, представува поведението, однесувањето на поединците на социјалните медиуми. И сега тие храбрите кои што добар дел од нив се платени, еве што објавуваат. За овие што се вклучите подоцна, вратете се назад, до сега околу 10 скриншотови помина, со храбрите подршки за пријателството, познанството помеѓу Палевски и Мицковски. Ајде да видиме сега понатака. 31. мај 2018. Протест на ДПМН. На својот профил го гледате тоа, го пренесува кој, кого. Значи, Љупчо Палевски го пренесува ДПМН и нивниот протест на својот профил. Тоа е таа една, како да речам, блискост, таа една меѓусебна куртоазија. Ја тебе, војводо, ти мене сердаре, јас ќе те подржам, ти ќе ме подржиш. И така натаму. Наредната слика покажува господинот Чарлс Менсон, присутен со знамето од Кутлеш, многумина неупатени го викаат од Вергина. Вергина е грчката верзија на Кутлеш, но за тоа друг пат. Исто така ова знаме е сменето на 5 октомври 1995 година. Кога беше сменето знамето, имаше протест закажан во универзална сала.
Дојдовме пред вратата ни, ја затвори универзалната сала и го одржавме протестот пред универзална сала. Погодувате, да, јас бев на тој протест. Не ми раскажувал некој. Јас бев на тој протест. Таму имаше 200, 300. Еве, нека имало 500 луѓе. Така што ние немаме право да се обвинуваме за патриотизам или предавништво или не знам што во врска со ова знаме. Ќе си го носите кај сакате и кога сакате. Стигмата дека тоа знаме го користел Палчо не ми значи ништо. Јас го носам тоа знаме. И сите вие. И да си го носите кога сакате и колку сакате. Имаме ние државно знаме. Ние не го дисреспектираме. Не за тоа што дали ми се свиѓа Пропернер или било или што било. Тоа е државно знаме. Тоа знаме од 5. октомври 1995. Значи 30 години ке вади е државно знаме. Ако сакаме албанците да го истакнуваат тоа државно знаме. А сакаме, кој ќе видиме двоглави орли, ни ги веат од Скопје до Охрид. Така ли е? Сакаме, кај е македонското знаме? Не викаме, дајте ми од Кутлеш или од Вергина, кај е македонското знаме? Епа и ние ќе го истакнуваме. И доста со тие наративи на булумента од Белата палата, кај е знамето, кај е знаме. Еве го знамето. Еве го и Александар. Некој го вика двоен на конј. Па погледате ги сите мои емисии. Значи, не дозволувам и вие не смеете да дозволите стигматизација на тоа знаме. Тоа не е знаме на Палчо. Тоа е моје и твое знаме. Наше знаме. И до 95-та година македонско државно знаме. Дел од историјата ни е. Не може никој да ни го одземе. Но мора да направиме дистинкција од пропаганда и common sense, здраворазумско размислување. И мора да дојдеме до позиција во која што нема да дозволиме да не манипулираат простаци и битанги и лажни профили. Затоа, моето, да речеме, малку посериозно загребување за тоа што се ботови и како се они храбри на социјалните мрежи во однос на нормалниот македонски човек кој што знае дека е подложен на сајбер полиција. Па и не случајно, мојот подкаст се вика Сајбер команда, а поентите и сајбер прекоманда. Ке им дадеме прекоманда на сите сајбер полицајци. Ке ги пратиме у штала, овци да чуваат. Бидејќи како овци сакаат да не третират, ке им дадеме прекоманда, ке ги пратиме у штала. Таму им е местото, таму им е нивото. Нивото нивно, интелектуално е, навреда и за овците. Треба чистат позади овците. Не смеат ни да дојдат во контакт со овците, ке ги контаминираат и овците. Значи, не застануваме, не дозволуваме, не се повлечуваме, затоа што повлекуваме, затоа што немаме ништо да криеме, ни па овие што ги прават наративите, не можеме да ги деконструираме. Имам јас уште за вас документи. Расположени ли сте да ги видите? Ајде да го видиме Палчо на митинг на ВМРО ДПМН. Убава слика, нели? Да не мислите може дека е фотошоп, штапци. Ајде, едно, може за мене една тужбичка да дојам да ви ја донесам на форензика на вештачење во суд. Ако сакате, може на рачиштето на 18 декември да ги донесам и овие работи. Еве ви го Палчо со тоа значка што е тоа амблем на глас. Едно време имаше он инструкции да се приближи до солза. Да ви деконструирам 2018-та, тоа ви го должам. Значи, неколку структури во 2018-та оставени на цедило, се разбира од СДС да не спомнуваме, бидејќи си го тераше тоа за промената на името, него оставени на цедило од Белата патриотска палата, неколку се издвоија неколку структури, да не ги имено, меѓу кои беше и Палчо, и Солза, и Јанко Бачев, и така натаму. Меѓутоа, тие структури, очигледно беше
дека постојат луѓе внатре кои што треба да ги разединат и кои што се на задача да не дозволат да се створи автентичен македонски отпор против промената на името. Јас сега ќе прашам, не дајте да се тревожите, јас само ќе прашам, дали Менсон Чарлс добивал инструкции од Белата палата за да нема автентичен отпор против промената на името? Значи, што еднаш. Репетиција Матер Студиорум, професоре Даскале. Дали Чарлс Менсон во 2018 година добивал инструкции од Белата палата да се растури отпорот против промената на името? Неколку елементи говорат во прилог на тоа, но тоа е не е за една епизода на Сајбер Команда. Тоа е за документарен серијал и ќе го направам тој. Јас ги чувам сите документи. Во овој момент само ќе кажам дека истите актери позајмија во 2018 и 2019 на почетокот 8 пратеници за промена на уставот. Значи, Филип не гласаше за Северна Македонија. Мечка не гласаше. Апасиев не гласаше, ако не се лажа. Данела не гласаше. Стефче не гласаше. Грујо не гласаше, а и повика и сега да не се гласа. Епа, кој гласаше, бе, другари? Кој гласаше? Гласа 8 пратеници на Белата палата. Истата таа палата, сега тврдам, не поставам прашања, која што учествуваше во растурањето на отпорот против промената на името во 2018 година. Истата палата која што прати луѓе физички на мене, дента која беше потпишан договорот во Преспа, Нивица, кај ли беше? Истата таа палата што пушти наоружани луѓе до мене на големиот протест во февруари 2018 и тоа да ми покажат дека се наоружани, за да кај мене се разбуди едно чувство на страв и тоа со една многу јасна линија, доста беше сега мора да се тргнеш. Истата таа палата, ако сакате, и во рамките на таа 2018-та, при тоа се извинувам, настинат сум, гласот ми е за тоа вака, како да речам, малку холивудски, али тоа е небитно. Истата таа палата која што во 2018-та го обезбедуваше митингот, значи во ноември 2018-та, кога веќе беше пројдена првата фаза и приближувавме кон неминовната промена на името, ме чеша лева рака, ќе ми дадат и американците и русите пари изгледа, дека нели работиме за нив, за кинезите, за индијанците, за аргентинците, сите ни дават пари на нас. Не знам, и Оливер Спасовски може ќе ми даде пари. Како тоа, што викава булументата медиумска, на шегата на страна. Значи, го обезбедува митингот со наоружани луѓе. Најголем дел од полиција. Ајде, Оливере, најди го список од кои полицајци биле таму, од цивилка. Да не биде дека те фалиме, те утепавме од фалење, сте фатили убијац. Па шо ви е работа? Значи, најдете го список од кои луѓе наоружани биле таму од цивилка. Тие што тргнаа на мене, имам фотографии. Може да ви дадам вака една помош во таа ваша аналитика и форензика, луѓе што тргнаа на мене. Која палчо беше горе, на бината, него го штитевте, господине од Белата палата. Него го штитевте, за да биде разединет отпорот против промената на името, за да си ја зачувате тезгата. Вие немате право да говорите нити за патриотизам, нити за името, нити за ВМРО, нити за тоа кој е предавник. Ајде да видиме сега како се браните меѓу себе. Мицковски со поддршка за Палевски. Најстрого осудувам дивењето по улиците и физичкиот напад врз него.
Ok, super. Убава слика. Пратете ми още малце назад. Убава слика, книгички таму позади. Ги знам тие книги, добар дел ги објавивме кога бевме на власт, кога се занимававме со просветителство, некој се занимава со енергетика и хидроелектрани, или добро, мислам сега, и тоа да не го... Да не инволвирам све сега, многу ќе дојде. Али убава слика и убава парола, поддршка за Палевски. Чекайте, дали е тоа истиот Палевски? Може да ве лажам, ја ве манипулирам. Истиот ли е овој Чарлс Менсон или не? Наредно. Аха, Христијан Мицковски е со Гордана Јанкуловска. Не знам како е, али небитно, така си го ставиле они тоа. И ќе можете тука например, на пауза и ќе си го исчитате целото. Ја ќе го исчитам само она што е битно да се види како тоа они не се познаваат и како тоа они го мрзат Палчо и Палчо е со мене и со вас. И ние сме сите убици, они се девици Марије. Ова одлука на судот е ден по раскрварената глава на Палевски. И откако целокупното судство и обвинителство ги пропушти, амнестираше сите скандали на мафијата. Значи, Палевски во таа некоја другарско-пријателска позитивна атмосфера е во мислите и е одбранет од лидерот. Ајде ова малку зголемете го. Уште еден статус на Мицковски. Како вика? Кога шипките и тупаниците се одговор кон критичарите на опозицијата. Ова е подготовка, ова е уствари подготовка за митинг, за протест, но она што е побитно е пластирање за наратив на булументата дека они нешто се бунат и вика поминаат 4 години. Нели знаете, денес ќе биде митинг, утре паѓаат, заутре доаѓаме на власт и така 7-8 години. Оние што се нели заинтересирани за детали, ќе се стопираат тука, пауза, ќе си го исчитате убаво целото и ќе видите што од ова е релевантно, а што е манипулација. Имаше нешто таму за Тетово. Тетово, се извинувам, истото Тетово каде што коалиционниот партнер пееше ова лето овај карти на голема Албанија. Да, мислам за тоа Тетово. Сигурно нема две Тетови во Македонија. Значи, ќе видите дали... И сетите се на Касами, на тие убави знамења кога го пречекуваше Курти. Но па кој сум ја да судам? Може да ви се свиѓа тоа. Ако ви се свиѓа, окей, купете ги наративите. Ајмо далје. Имам се едно убаво видео за вас. Ќе го пуштиме да го видите. 30 секунди. Ви молам така за внимание да чуете што се говори за во одбрана после нападот на Палевски. Неправда е кога се тепаат новинари. Критичари на власта добиваат крвава глава само затоа што зборат гласно за криминалот на мафијашите и нивните слуги, исти како нив мафијаши. Ние немаме работа со политичка длабочина, ниту политичка мудрост, ниту со политичка ширина. Имаме работа со мафија. Мафија која што уценува. Мафија која што притиска. Мафија која што тепа нешто мисленици. Ако не знаеш што да кажеш, повторувај ги тезите. Политичка длабочина, политичка широчина, политичка трета димензија, политичка четврта димензија. У суштина, да ви симплифицирам, политичка поддршка за Палчо од Мицковски. А ако не ми верувате, вратете си се назад уште еднаш на видеото, па послушайте. Тоа се два исечока како уважениот лидер на палатата го брани Палчо. Ајде сега да видиме што кажала и неговата партија. Мафијата на Заев и слугите се покровители на обидот за убиство врз Пале. А значи ова било и обид за убиство? Аха. А не сте умешани и вие у некакви обиди за убиство? Чисто онака другарски да прашам. И вас да ве прашам, и Оливер да го прашам. Абе, ке ги најдете ли на подјачите од 2021? Или треба сам да ги барам? Иако ја знам кои се.
Imam indicije, neli? Некој така силни момци извршители. Ги најдете ли? Еве кој што овој убаво кажувате за убиство, обидот за убиство во Распалевски. Ајде да видиме да се постигне. Уствари јасно. За мене тоа нема да го кажете, ја не сум ви пријател, не сум ви другар, а па никад не сум ви ни бил дома. Оке, сега ми јасно зашто имам друг третман. Понатака. Ние не треба да веруваме во оваа власт и тоа што го кажа преска лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски, за момент кога го прочитав ми делуваше малку страшно, тој порача дека ако не се реши веднаш случајот, ќе треба народот да размислува за самоотбрана. Ми делуваше малку, да речам, радикално, меѓутоа очигледно е дека ние ќе треба да ја земеме правдата во своји раце и да се браниме на прво место и второ место да се одмаздуваме доколку дојде до овакви ситуации. Па инаку ќе не удри пајакот. А така значи. Значи така. Правдата во свои раце и одмаздуваме. Дали ова може се доведе во корелација со црните листи што ги прават овие слични, овие или слични на овој, него не знам како се вика, знам дека е у телевизија во која што сум на црна листа од 2017. Дали овие изјави може се доведат во корелација со црните листи, метите на главата на Мичо, на Чиз, на Апасиев, на Данела? И мојата маленкост, ети и мене ме ставија на мета, благодарам. Мислам, не моравте, пошто знам дека сум на мета од после лажниот конгрес. Ја барем знам. Овие, некој од нив може не знаеле, па сега малку име, како да кажам, психички, психолошки, драматично. Ја знам. Цело време знам. И тоа, толку ми е јасно, дека единственото нешто што знаете да го правите, што, како да ви кажам, ми стана дел од секојдневието. И не ми е нешто кое што може да ме демотивира да престанам да ве демаскирам. Еве, значи, ова некој повик на линч може да се смета дека е или не. Народот не само да се наоружа и да тргне. Што е ова? Француска република ќе да може ако не и гилјотина да ставиме на плоштад. Па дајте на брзинка да ги решиме. Овој е Инфомакс, овој е Филип и другите. Не ли е тоа тоа? Оке, може грешам ја. Погледайте го уште еднаш видеото, па ќе си донесете заклучите сами. Се извинувам повремено прекиди, бидејќи кашлам, но освен ако останам без глас, емисиите ќе ги снимам. Така што е идеја за овој сајбер полицијата и политичките атентатори. Додека имам глас, ке зборам. Е, имам што да ви кажам. Еве уште еден овој лик, како да кажам, питорескен лик, вака со разни нијанси, кој што многу добро го познавам, by the way. Истиот лик ме прашуваше пред точно 10 години како да се врати во милоста на Груевски. Никогаш не сум зборал за ова од една куртоазија, затоа што сме повлекле линија на пријателство и на некакво разбирање и ненапаѓање. И не го напаѓам, само обелоденувам. Ако треба за напади, може и повеќе да ја расшириме темата. Истиот лик ме прашуваше како да се врати во милоста на Груевски. А тогаш беше едно 12 години веќе во опозиција, пошто беше малку и со Марјан Ѓорчев. Беше, шеташе лево, десно, така, со изгубена трага. И овој немаше баш јасна перцепција што треба да направи. Веројатно и денеска нема, бидејќи тоа правење циркуси, ја лично се извинувам се, не мислам дека е дел, дека е дел и треба да биде дел од политички манифестации, од влевање на некаква доверба на членството, на она што би го рекол Мицко болумента или булументата, односно синонимот за стадо во македонскиот речник. Значи, човек кој што од мене доби еден прост другарски одговор, качи се у кола со мене, ќе те однесам на митинзите на партијата и едноставно ќе те види Груја и ќе и така и би. Мислам дека у Кавадарци дојде и застана покрај мене и се поздрави со него. И така почна она, Пинки го виде Тито,
или некакво враќање, меѓутоа се враќаше, враќаше, не се доврати до крај. Нешто знам, му беше вета на некоја позиција и тоа е небитно. И сега тој истиот човек малку е невкусно да пишува против Груја, бидејќи знам што ме молеше да правам за да го види Груја. Али окей, мислам, тоа ти е нивото, начинот на кој што си одбрал да делуваш. И окей, добиваш платичка, тече стаж преку Белата палата, членовите идат лепат плакати, пишуваат, се тепаат таму, ги апсат ово, оно. За идеологија, за ВМРО, за историја, а ти, тебе ти тече платичка. Легитимна е позицијата, не е легитимна манипулацијата. Така што, еве, мало расширување на визирот или, како да кажам, објективот низ кој што може да се гледаат работи. И истиот човек е ангажиран во, како да кажам, дополнување на лидерот. Знаете, тие луѓе кои што се тука во секој момент, вие како лидер, ако заборавите точка запирка, они да додадат и две точки и две запирки, малку убави зборови, така да милјето дело убаво, членството да биде задоволно. Ети, и овој кажал нешто, и овој кажал нешто, сите го сакаме. Кој? А Палчо. А да, гледате со подцртано вие со што е тоа портокалово. Веќе две недели како за 2.500 евра му се спакува притворот на Палчо во Белград. Значи они загрижени не само за тукашното битие на Палчо, него и у Белград. Па што не дадовте бе луѓе 2.500 евра тогаш, па да не ни пишувате вакви срцепарателни ставо, или вашите статуси се повредни од 2.500, па булументата ќе собере. Како и да е, ајде истиот лик, малку подоцна, Палчо среде бел ден го нападнаа со боксирачи и шипки. Аве, друже, и мене ме нападнавте. Ама немаше наредба од штабот да напишеш статус. Тоа е малку разочарувачки, знаеш. Во ред е ако си активист и се бориш против политичко насилство да кажеш статус за некој. Ама тогаш ако веќе го зафаќаш овој принцип да се буниш, треба да се буниш за се, посебно ако има индиции дека твоите се умешани. Тогаш е уште поголема обврската да се јавиш. Е, драги мои, со нужно извинување, кашлам. Драги мои, драго ми е што вие издржавте, јас за вас издржав. Настинката ме дрва, меѓутоа, желбата за демаскирање, деконструкција на една монструозна структура, на една структура која што ве манипулира, е многу поголема од тоа да овој ден одморам и не снимам. Е, и уште некои од коалиционите партнери, исто поддршка за Палчо, мислам дека и не битно, натака. Али, ова е битно. Ова, што го гледате сега, Унија на жени од Пробиштип, па ВМРО од Пробиштип и така натаму. Знаете зашто го издвоев ова? Има причина, се разбира. Вакви има илјадници. Илјадници, меѓутоа, вие се едно милје за да ви ја доловам големината на манипулацијата. Овие истите, при тоа се работи веројатно за некој кој што е на платен список таму во штабовите кај нив, овие истите бараат линч. Значи, кога треба и налогот доаѓа, бараме, даваме поддршка, мафија, убици, ово, оно, Палчо е исправен. А кога треба, Инфомакс, Филип, Апасиев, убици, на колец, на денете ги, истите го подржувале Палчо. Е сега, оваа недела, оваа господа, свари се извинувам, булумента, бара, нели, линч за нас од Инфомакс, ама и тоа за Палчо, а истите објавиле статус со поддршка на Палчо. И се оди, најдете му крај. Крајот е, односно, идејата е, кој што ви кажа повеќе пати, манипулација. Вас да ви изманипулираат. Моментот кој ќе сватите дека ве манипулираат, они веќе не може да ве манипулираат. А ако ги следите, како што вика Мицко, болумента, или
синоним за стадо, ако така ги следите, онда они ќе ве третираат ко стадо. Изборот е ваш. Но така. Имаме проминентен член на извршниот комитет на Мицко, кој што го брани Палчо. И не само што овој проминентен член го брани Палчо, туку и бара обединување со него. Ова би го, ја би го подвел во оние клучни моменти на демаскирање на улогата на Палчо во време на промената на името и можната награда при вакво обединување подоцна, односно си ја завршил работава, името се смени и така натаму, се испокараа луѓето таму што беа пред парламентот и еве сега една можна награда. И затоа би сакал сега едно вака директно прашање да поставам. Дали на Палчо му било ветено и бил во преговори да влезе во извршен комитет на Белата палата? Па, ако може да ми одговорите, ако не, одговорот ќе го... до заклучокот ќе дојдеме сами. А еве сега уште едно вака интересно скриншотче, каде што Палчо разговара во со подпаролот на Мицко. Али Филип е крив, Апасиев е крив. Данела е крива, и Груја е крив, и Мечка е крив, и Мичо е крив. И сите ние сме криви, али они гледате како убаво си разговарат пријателски, со пенкалце во рака, така, заинтересиран да го праша. Додоше малку као да е у некоја телевизија нивна, али нема везе, мислам, тоа е тоа, миле. На така? Ао, еве го и овој, исто што објаснуваше кој ден сум го држал. Па господине, фала за рекламата, гледаноста е 250% зголемена. Оти, знаете што, булументата, тоа стадо што вие го сметате за стадо, а јас за свесни луѓе, кој ќе им кажете, ово е крив, они викаат, чекај да видам зашто е крив, и почнуваат да расудуваат сами за себе и стануваат наши гледачи. И сосема доволно, и нема повеќе што да повторам од тоа, освен дека делот за напади врз Палчо сте го искоментирале сите на исти начин, по иста директива, пратена до вас од исто место. И мислам, нема повеќе што да се каже. Почитувани, се надевам дека сте задоволни. Имам тука и пратеници, и бивши министри, и така натаму, Јаулевски, Михајло Маневски. Тие ќе бидат овдека над зидот, режијата ќе бидат така љубезни да ја илустрираат емисијата. Се надевам дека растуривме, разбивме некои лажни наративи. Се надевам дека ви стана појасно. Јас не барам од вас поддршка. Јас барам од вас користење на здравиот разум. Од вас барам да престанете да бидете булумента или стадо, како што ве сметаат. Од вас барам да бидете само луѓе кои што го уклучиле својот мозок, односно интелектуалниот капацитет, и врз основа на ова што ви е понудено, да видите дали сте во матрица која што сака да ве манипулира, да ве држи во незнаење и контрола, а матрица која што е направена, за да не помислувате на тоа тие што се креаторите на матрицата, како живеат, што прават, колку пари вртат, какви бизнеси, какви тендери и така натаму. И како всушност ја злоупотребуваат и партијата, и името на партијата, кое што е дел од ДНК на сите македонци, ама за собствени интереси. И не заборавајте, немојте никогаш да заборавите. За се што ни се случува, виновни сме ние самите. И екскузе муа, постскриптум, што би значило за овие што се упутени после подписот? Едно видео за тоа како овие креатори на лажни наративи сакаат да зборуваат на тема, ама кога се прашани на тема од луѓе кои што не им се дадени прашањата, значи не се договорени прашањата, како реагираат? Црвенеат, се подсмеват, затоа што гледаат од повисоко,
се вртат лево-десно, ги бараат своите соработници и рака под рака бегаат од местото на настанот. Се гледаме наредната сабота, ќе бидам тука, освен ако нема некоја елементарна непогода, а може би и тогаш. Да се задржиме на темата што е денес на пресконференција. Повелете. Ви благодарам. Убав ден, имате.